Почитувани, Зоран Заев и картелот на власт тонат во криминал и колку повеќе го губат тлото под нозете, толку повеќе расне притисокот и злоупотребата врз институциите, за да ја замолкнат опозицијата. Почитувани, апсењето и притворањето на Димитар Димовски и Дејан Митевски е акт на страв на СДСМ и ништо повеќе. Притворот за Димовски и за Митевски, но и на службеничката во Министерството за транспорт и врски Анета Јорданова е акт на политички прогон, изживување и терор врз неистомисленици на кланот на власт. Доколку имаше криминал, немаше да се чека дури 3 години за да се покрене случај. Доколку имаше криминал, немаше само за нив да има притвор меѓу 11 осомничени. Притворот е политички определен за да се задоволи барањето за политички прогон, за политички хир, за обвинителство кое секојдневно покажува дека е тука за да замижува и да ги заштитува криминалите на Зоран Заев, задоволувајќи ги при тоа неговите нарачки. Почитувани, судот мора да ги земе предвид фактите дека по 2 месеци притвор јавен обвинител не најде за потребно да ги посети и да им земе исказ на овие тројца. Судиите мора да ги земат предвид фактите дека нема основа за продолжување на притворот, ниту може да го повторат делото, ниту да влијаат врз сведоци или докази, ниту пак за бегство. За пример, Димовски сам го предаде пасошот до судот и ниту пак побегнал досега, сведоци во случајот не се познати, а повторување на делото е невозможно, бидејќи министерството каде што работат ги нема повеќе тие ингеренции. Почитувани, по 2 месеци притвор во вакви услови, јавно прашуваме дали Димовски, Митевски и Јорданова, кои што работат во Министерството за транспорт и врски, се жртви на тортура заради бизнисот на вицепремиерот Кочо Ангјушев и неговиот брат. Доколку и по трет пат се определи мерка притвор, под истите околности, веруваме дека станува збор за политички прогон. Судиите мора да изнајдат сила и да работат врз основа на правните аргументи и факти, а не врз основа на хирот и потребата на властодржците за прогон врз опозицијата. Заев, заевизмот, заевистите тонат и ќе одговараат за сите криминали, рекетарства и местени тендери, а со нив ќе одговараат и нивните соработници. Ви благодарам, имате